Во ова издание, екуменскиот патриарх Вартоломеј во посета на САД по пауза од 12 години. Средба со претседателот Бајден, но и членови на американскиот државен врв. Ја опишуваат зависноста од дрога во Афганистан како скриено цунами и покрај милиарди долари меѓународна помош владини проекти, натаму главен одгледувач на афион во светот. Хало, нова услуга за автомобили без возачи, чии полуавтономни електрични возила се контролираат од далечина. Ке ви кажеме, останете со нас. Добро вечер. Ова е ТВ журналот News Flash на гласот на Америка на македонски. Јас сум Јале Бојаджиевски. САД наскоро ќе ги отворат своите воздушни граници за целосно вакцинираните странски посетители кои имаат една од трите одобрени вакцини за COVID-19 или кои може да прикажат негативен тест во рок од 24 часа од патувањето, објави Белата куќа. Новите правила стапуваат во сила на 8 ноември. Ќе биде дозволени само ограничени исклучоци, а ослободување од вакцини ќе важи за децата под 18 годишна возраст, но сепак ќе треба да приложат негативен тест. Одиме понатаму. Вселенскиот патриарх Вартоломеј денес во Вашингтон се среќава со спикерката на представничкиот дом Ненси Пелоси и представници на Конгресот. Група конгресмени испратија писмо до претседателот Бајден за работата на Вартоломеј како пример за мирна двопартиска соработка. Милена Георгиевска повеќе за средбите. Екуменскиот патриарх Вартоломеј му вети на претседателот Џо Бајден дека заедно со папата и други верски лидери ќе помогнат во повикување на граѓаните да се вакцинираат против COVID-19. Ова иницијатива што Вартоломеј меѓу другото ја најави вчера по средбата со Бајден во Белата куќа, нагласувајќи дека претседателот е верник и човек со визија и оти знае дека ќе им понуди на САД и на светот најдобро лидерство. Претседателот ја прифати нашата заедничка иницијатива со задоволство, додаде Вартоломеј за новинарите. Председателот Бајден пак му честиташе на Вартоломеј за, како што рече тој, 30 години морал и духовно лидерство како екуменски патриарх. Бајден и Вартоломеј дискутираа за напорите за справување со климатските промени, чекорите да се стави крај на глобалната пандемија на COVID-19 и значењето на верската слобода како фундаментално човеково право. Вартоломеј вчера првпат се сретна и со државниот секретар на САД Ентони Блинкен. Тој го информирал Блинкен за разни прашања кои ги загрижуваат православните христијани, како и за неговата визија за промоција на меѓуверски диалог и закревање на свеста за здрава животна средина. Во соопштението од патриархот се вели дека тој адресирал потребата од итна политичка акција како одговор на климатската криза, потенцирајќи дека сите лидери треба да ги исполнат нивните ветувања во справување со климатските промени. За потикнување на меѓухристијански диалог и соживот меѓу различни народи и религии, Вартоломеј во јуни разговараше со македонскиот претседател Стево Пендаровски во рамки на неговата работна посета на Турција. Пендаровски тогаш го повика Вартоломеј да се вклучи во решавање на статусот на Македонската православна црква Охридска архиепископија. Вартоломеј на тогашната средба изрази поддршка и за интеграцијата на државата во Европската унија. Средбите во Вашингтон беа неизвестни, откако Вартоломеј викендов беше хоспитализиран еден ден по пристигнувањето во САД поради исцрпеност. Неговиот тим за комуникација рече дека екуменскиот патриарх за сега се чувствува добро и планира да ги продолжи останатите средби во повеќе градови низ државата до 3 ноември, кога и официјално завршува неговата посета. Од Вашингтон за гласот на Америка, Милена Ѓоргиевска. Афионот кој расте диво во Афганистан е најголемиот готовински приход во земјата со години. Вториот дел од серијата на Гласот на Америка за кризата на зависност, за длабочината и широчината на трговијата со дрога. Како држава Афганистан се справува со несигурноста, бескрајни војни, корупција, сиромаштија, слаба економија, висока невработеност и други предизвици. Но исто така се соочува со проблемот на домашна зависност и употреба на дрога. Некои ја опишуваат зависноста од дрога во оваа земја како скриено цунами. И покрај милиардите долари меѓународна помош, владини проекти и напори, Афганистан останува главниот одгледувач на афион во светот, растението што се користи за производство на опиум и хероин. Земјата е најголем светски производител на наркотици,
Заедничкото истражување на афганистанската влада и канцеларијата на Обединетите нации за дрога и криминал покажува дека ја губат војната за искоренување на родот. Во 2020 година одгледувањето авион се зголеми за 37% во Авганистан. Извештајот откри дека минатата година авионот се одгледувал на речиси 1/4 хектари земја во 22 од 34 провинции. Поголемиот дел од опиумот се шверцува во странство, но она што останува дома е голем проблем. We're seeing high levels of opiate use in the country. Забележуваме високо ниво на употреба на опоиди и канабис во земјата. Заканата што ја забележуваме последниве години е дефинитивно метаметафин и други стимуланси од типот на амфетамин. Сите тие ги зголемуваат заканите кон населението, така што имаме производство и зголемена употреба на дрога. Производството на дрога и зависност одат рака под рака. И двете се во пораст. Тешко е да се дојде до статистиката на корисници. Најновите бројки се од анкетата од 2015 година. Таа беше спроведена од Бирото за меѓународни работи за наркотици и спроведување на законот и афганистанската влада. Откриено е дека 2,5 до 3,5 милиони афганистанци се директно или индиректно зависници од дрога. Во тоа време едно од 3 семејства биле позитивни на дрога. Во руралните области било 3 пати полошо отколку во градовите. متاسفانه پدیده اعتیاد به مواد مخدر За жал, зависноста од дрога не се намалува, се зголемува. Затоа мислиме дека бројот што го имавме во минатото е зголем. Во меѓувреме, неодамнешниот извештај покажува дека кристалниот метамфетамин е растечкиот проблем во Авганистан. Минатиот ноември Европскиот мониторинг центар за дрога и зависност од дрога објави дека земјата станува значаен глобален производител на метамфетамин. Една од причините е дека трговците со дрога откриле дека растенијето ефедра, кое најчесто расте диво во делови од Авганистан, може да се користи за правење метамфетамин. Извештајот се фокусираше на производството во областа баква. Ги нарече прелиминарните наоди загрижувачки, додавајќи дека постои потенцијал метамфетаминот да му конкурира на производството на опијати. За крај на News Flash, сметајте го како роботакси. За муштериите на кои им треба превоз во Лас Вегас, Невада, сега може да користат автомобили без возач. Денес, повик за превоз со автомобил со вашиот мобилен телефон не е ништо невообичаено, се разбира, додека автомобилот не дојде без возач. Предизвикува атракција. Сите сакаат да го видат, да го слушнат, да го допрат, да го почувствуваат. Ананд Нанда Кумар е основач на Halo, нова услуга за автомобили без возачи, чии полуавтономни електрични автомобили се контролираат од далечина од возачи стационирани на околу 50 мили во седиштето на стартап компанија во Невада. Купивме електрични автомобили, вградивме систем за навигација и сензори што ни овозможуваат да го возиме возилото од далечина. Најважен дел од автомобилот – камерите, кои што им овозможуваат на возачите од далечина прегледност во 360 степени. Ваквите услуги зависат од мрежата 5G. За мене ова е одличен начин на користење и ќе ви ја демонстрирам моќта на мрежата 5G. Штом ќе пристигне автомобилот, муштеријата седнуваат зад воланот и почнува да вози. Ова е мал чекор кон иднината кон целосно автономните автомобили кои може да бидат позастапени по улиците. За сега, мешавина од возач и технологија со самоуправување ја гради довербата. Има голем јаз во довербата меѓу денешните облици на транспорт и какви ќе бидат работите во иднина. Со време сите возила ќе бидат без возач, автономни. За да ја изградиме таа доверба, мора да почнеме од некаде. Ова услуга исто така отстранува уште еден предизвик со возењето – паркирањето. Кога ќе завршите, само излезете и затворете вратата. Ние ќе се погрижиме за останатото. Друг да паркира за вас би била одлична работа, зарем не? Го гледате News Flash, јас сум Јане Бојаджиевски од Вашингтон. За повеќе појдете на гласнаамерика.com. Пријатна вечер.